Најчестите прекршоци што ги прават пешаците се тоа што не ја поминуваат улицата на пешачки премини и најчесто разговараат на телефон, со што се намалува внимателноста при преминувањето и лесно може да предизвикаат сообраќајна незгода. Затоа полицијата, односно Одделението за безбедност во патниот сообраќај при полициската станица Кочани, спроведува превентивна акција за правилно поминување на пешаците на улица. Ќе се делат флаери од учениците од основните училишта, ќе има по два ученика со станицата за безбедност во сообраќајот на сообраќајот во Кочани, на четири места, на четири локации во градот ќе има. На оваа раскрсница, исто од денес почнува, на Раде Кратовче, на автобуската и пред Малина, школото Малина. Се случува пешаците да разговараат на телефон и да ја поминуваат улицата, што не е добро. Во акцијата полицијата ќе ги предупредува пешаците што неправилно ја поминуваат улицата. Ваквиот начин со едукативни акции и делење флаери значително ќе треба да помогне при намалувањето на сообраќајни незгоди предизвикани од невнимание од страна на пешаците, смета полицијата.